Чувството е прекрасно, навистина е голем успех ова за мене и исто така и за професорката Милица Шкариќ. Навистина сум пресреќен и у голема еуфорија и едвај чекам да заминам и да можам да научам што повеќе работи за пијанизмот и за музиката воопшто. Можам да кажам дека навистина се надевав и ми беше голем сон ова и кога соновите се оствараат, навистина е нешто големо, нешто неописливо. Јас сум Арда Мустафоглу, имам 18 години и сум пијанист кој се претставува на интернационалната сцена. Во време на пандемијата беше доста тешко, бидејќи имаше период кога требаше да праќам снимки на професорката Милица, па она да ги анализира, па требаше да ми ги кажува грешките и требаше да ги поправам и така цело време се одвиваше тоа и навистина не беше лесно, но како за мене, така за сите и се привикнувавме на тоа. Јас знам за самиот себе, од кога знам и за класичната музика и за пијаното и сум многу среќен за тоа, се разбира. После објавувањето, Министерството за култура, Министерството за образование и градот Скопје ми помогна и беа од голема корист за мене и навистина сум многу благодарен за тоа. Пораката беше доста јасна и верувам дека младите ја ислушаа добро таа порака и дека навистина се стремат кон тоа што го сакаат и посветуваат време на тоа. Работата доаѓа на прво место, бидејќи тоа е најбитното нешто. Треба да се посветиме на тоа што го сакаме. Секогаш би рекол дека работата е побитна од талентот, но талентот не можеме да го испуштиме, бидејќи тоа е нешто што е вродено во нас. Посветеноста е единствениот начин да се стигне до успесите. И што поголеми сонови, толку поголеми успеси. До институциите останува истата порака дека мора да се поддржуваат младите таленти, дека мора да им помогнеме да успеат да се пробијат на интернационалните сцени.